Фабриката за хартија Paper Mill ја комплетирала последната фаза од поставувањето на таканаречен вреќест филтер за прочистување на воздухот од фините честички прав, со што се создаваат услови таа да продолжи со работа. Според информациите од фабриката, со неговото поставување значително ќе се намали емисијата на ПМ честички, односно три пати под дозволеното ниво со А интегрираната дозвола, издадена од Министерството за животна средина и просторно планирање. Истовремено ќе се испочитуваат и строгите европски стандарди за испуштање честички до 50 микрограми на кубен метар воздух. Поставениот филтер е од најсовремена технологија и претставува гломазен контејнер со над 130 таканаречени ракави, за што фабриката инвестирала над 55.000 евра. Генералниот директор на Paper Mill Јулијан Даскалов истакнува дека работењето и досега било во рамки на стандардите и согласно А интегрираната дозвола. При тоа се следат европските норми што се пониски од македонските, односно кај нас нормата е 150 мерни единици, а во Европа е 50. Со оваа инвестиција, како и со воведувањето на нови технологии и унапредување на повеќе процеси, ќе може непречено да се продолжи процесот на рециклирање и производство и на работа да се вратат 120 вработени, додава Даскалов. Во наредните две недели ќе следи пробна работа заради завршни прилагодувања на филтерот, пошто ќе се направат мерења на квалитетот на воздухот од страна на акредитирана светска лабораторија, одобрена од релевантните институции. Единствената фабрика за рециклирање на хартија во Македонија го прекина производствениот процес кон средината на јануари годинава, откако беше добиено решение од Инспекторатот за животна средина. Во овој период вработените не одеа на работа, но добиваа 70% од платата, а редовно им се плаќаа и придонесите.